Штипските епидемиолози чекаат резултати за 11 нови брисеви, од кои 7 се навработени во една штипска конфекција, откако вчера е потврдено присуство на COVID-19 кај една од вработените, а денес кај уште една. Во истата конфекција работат околу 100 работници, а со ист автобус се превезуваат. За сега е непознато како тие се заразиле, но се истражува можна врска со таксистот и приватната здравствена ординација каде вирусот е потврден пред неколку денови. За сега нема информации дали и под кои услови конфекцијата ќе продолжи со работа. Имајќи предвид дека во фабричките погони работат повеќе лица, а истите се превезуваат со ист автобус, од Центарот за јавно здравие уште еднаш апелираат на голема внимателност и придржување до мерките за безбедност. Задолжителна дезинфекција на превозните средства со кои се транспортираат работниците, дистанца на лицата кои се превезуваат со овие средства од и до своето работно место да биде од 1,5 до 2 метри. Истите задолжително да носат лична заштитна опрема, маски, а по можности ракавици. Во просторијата во која работат поголем број на лица задолжително да го има потребното растојание помеѓу истите, носење на лична заштитна опрема и на работното место, често проветрување на просториите, често мијење и дезинфекција на рацете, задолжителна дезинфекција на работните површини и предмети кои се користат при работа, да се избегне групирање на повеќе лица и за време на паузите за одмор. Доколку е можно да се редуцира бројот на надворешни лица кои влегуваат во овие објекти. Стои во сообщението од Центарот за јавно здравие. Од Обштинскиот кризен штаб состојбата интензивно ја следат и информираат дека контроли во фабриките се вршат континуирано, но за поголема безбедност необходна е лична одговорност. Дезинфекцијата на автобусите се врши постојано, дезинфекцијата на погоните се врши исто така постојано, но секој вработен, секој граѓанин мора да има на ум дека мора да држиме социјална дистанца, дека мора често да се мијат рацете, дека мора да се носи заштитна маска и заштитна опрема, така што тоа е нешто со кое што ние и денеска и во наредниот период ќе треба да живееме, така што апелирам уште еднаш на будност и на граѓаните и на институциите, а од друга страна апелирам, еве и повторувам дека ние како општински штаб повторно ќе имаме состанок на кој што ќе ги разгледаме сите овие нови моменти. Инаку од почетокот на пандемијата во Штип се регистрирани вкупно 41 случај, а во моментов активни се 6.